Се наоѓаме на презентацијата на виното розе во производство на винаријата Јостела. Разговарам со господинот Јован Гелебешев. Господине Гелебешев, ова е, како што вие ми кажавте, првото розе произведено во Гевгелиската општина, значи во Гевгелија. Јас не сум многу запознаен, меѓутоа, како што вие кажавте, досега во Гевгелија не се произведувало ова вино. Нешто повеќе за него и за самото производство. Па не знам, во последно време, ова е најново што е излезено до сега, можда своевремено Виниуг дали имал, немал, не се сеќавам. Додека бев јас у Виниуг немаше такво. Е, сега беше малку провокација една за нас, оти ние имаме три црвени вина од првата берба и ова година, 2006, решивме да направиме едно розе по сите прописи, по сите технологии, како што се прави розе. Ова е направено од Каберне Совињон, посебен режим на ферментација, посебен режим на одржување, така да целата технологија е сосема друго од производство на црвени вина. Предизвикот беше зошто само црвени вина производи Јостела, а не прави бело или розе, да кажеме. Ова е дури потешко од бело вино да се направи. Затоа што Зошто? Затоа што од црвено грозје, едно, го видовте кабернето како е добро обоено, добиваме едно вино со изванредна боја и диаметрално различен вкус од сортата што е као Каберне Совињон црвено. Зошто? Затоа што во технологијата се отстранува, ова почнува одма, се отстранува ширата, многу малку стои на зрното, кај се обоените материи, и почнува една друга на ферментација, каде што во самата шира, во сок, гроздовиот сок, има многу други скриени мириси, ароми, што го нема во Каберне Совињон као црвено вино. И тоа му дава еден посебен шмек, посебен вкус, едно на виду многу полесно вино, меѓутоа тоа си е у категорија на розе вино, ја мислам дека е несекојдневно вино.